Eu escutei-la aos gumelos. Acho que este é numa a nossa de família, certo? Nós banamos tu hora sushua 3 km própria de estip. Aquilo escolhia quando lá osmo delenie, vezamla hora 3 chesmi, dá 1 km de hora nossa. Шкафи ду, не знам што турнам, а кас. А ношце, фамилија носта, вини раоци ту Македонија, унени ши наосут и опсос преде. Јера мултулу краку уој машаве, шалто цивано вахтари, А ношце верас до цято мунцинь према крива паланка, целево соговски мунци, а це ера лор, лева го прата тунца, ши јарнас до цято Грцији, като тунце нове синоревила Грција ку ној, ку Македонија ера тунце нике, нахтаре. Ши акло верас до цято мунци ку ојли, Și iarna zăuțeat-o Gârții, că acolo era cam acaldă iarna, tăhtare. Și zori băna, ama iară avea afciori, avea familie, învița. Aței sunt rămâinții de tot cel care avea mulți dieți, avea și de pisite și facultetări. Eu acolo să-mi aflai unui cu tatăsul, cu mama, cu frații, este neamai nicu tu familia noastră. Și osmo delenie de pisitul, 3 chesmi, de apoi sredna neasem știp, acolo ți avea economică școală și acolo ahtare. De pisim și sredna școală și de apoi vinem Skopje la studii la economică facultet. Patroni de pisișa ця. Și lipsea să mi turnam tu știp, tu Македонка, aveam stipendii de la Македонка. Și ne și întrebai, de le hât vă vot, mi vreți ta să zi nouă să lucrăți, ele sfuc de hătare. Cum îți vrei tine așa să dar? Și vine în Skopje, mi se pusi de apoi în lucru tu železniță. Acolo eram pațințeni ca referentul, dar apoi ne cam mare funcții. Și vine Chirolul, tu Ferspet, Ferspet era firma la železniță. Și lipsea acloții, să spediția că țară să dară și îmi zisere, vrei să ne să te băgăm director tu железница или nu vrei? Eu îi zis, tu железница, eu nu știu să lucrez a hât că tare, acolo lipsa să inginier, lipsa să lomții, li știe ce le vrei. Care să mi băgați pe Ferspet, nu are probleme. Și mă sculți rășiți și mi nesi mă coți. Tu și Ferspet și acolo eram până la pensii. Ați era nică Ferspet, o drămare firmă. Tu Iugoslavia lucram mult, tu Vârgării, tu Gârție aveam în noastră firmă, Ferspet doctare. Și aveam mult lucru și firma creștea ca fiectare. Și noi rămâi himășiții, oamenii, nu putem să o lăsăm ațea logoria șiții,
care să nu adrăm nică altă tare. Și după aia, ferește pe crescut mari, intrăm, adrăm și hotelul îl cuprăm tu Ohrida, hotelul îl cuprăm tu Mavrovo, adrăm un hotel, știți? Și adrăm și alte deinăste cu firmă, că de ună deinăste, știți, nu putea firma să crească mare, să mergă la tare. Și bea și este hotelul la drumă Tumță și tot zic eu că un soț al nostru, noi directori ți eram ahtare, avea un român soț, Naka, Naka îi zicea, tora vă smortini, că vă multul mă prușerim și nu ar să aibă hăt lucru cât a drumă investiție stoară de prazi. Și bașa e că este hotelul ți la drum, sfeața ți-a la Kosovo, la tare nervoză ți-a cu tare. Și noi tamam dăpisim hotelul, vineri tuți de acolo ți-a tare, și noi aveam iusă, îi băgam, tuți era în plină. Știi, un an, prazi stornară. Ama ți-a era tihiți, nu e normal, nu e asta prirodnă și ți se fără. Și după mai intrăm tot acest lucru, haide și Ohrida, firma ta, ți este hotelul ți actare, și ați o cumpărăm și lucrează bunătoră, actare. Nu are multă prață, mai era stâni să actare. Și după eu drai 73 de ani. Și toro nu pot să nică să lucrez, sescu director, tu sescu actare, sescu tu firmă ca o sovietnic, ама сме треба тут си липсеше мр лукри се дара, сме треба мили. Ша ши си лицинам фирмили, лукрează, то есть зори лугури и хим тора ной, ту весели, ника весели и хим. Кънде ерам Йогославия, ця ера алта, ера тари, авям с Белград фирма, лукрам мулту, тари, тора кама ника весели и хим, шкама цен лукруари, но рехат мулту. Найма мулту лукрам тора тун сируна, солуни, Solonii de țărmă noi iar mai în Sărună și acolo aveam a noastră firmă. Organizărim transportul cu pampori, cu camioni și acolo eu are apă cu brodove, cu hătare. Și așiți firma Sânii, sănătatea este nică, are mult lucru, avem oameni ce vor firma și ce vor să lucrează. Și așa ți firma crescu te noastre macedonski uslovi crescu mare. Și atâția mai mult tot ori lucrăm tu sărună tu Gărții, că acolo ți tot loc ața părmătiile ți duc de sărună de Gărții cu brodole din sărună ți inactare. Или оце то Македонија или здукто Србија. Ше цели лукр ној да лукрам тути. Ше цело јасте бун лукру, кари ета тут лукру. Уамен ја вем ци штиу сло креда цело гори. Аре мулци уамен ци ли штиу лимба ли ши енглески, ши грцяшти. Ка носто лукру јаста шици. Мас му штиу лимба, но пас лукрец кохтаре. Ши Тоа за цем ној јовуши, тоа ше пти за це треја денја. Вчори ја ме лукрезе тоа фершпет тоа. Аве малце тинери вчор, си лишти во цел логори, швершпет ника буна сцени. Лукрезе буна, уаме и нуфук, ше тоа це наста фирма као, ау лукру, плата аре кафе мес, салами, ши видем та со ценем скреска кафе и ан скреска не хема ну тора ну па скреска мулту ама кате не хем скреска се ши е се ца фирма наста ци одрам ка кенду стал ашите да кум навем un директор то кожара нако нако Кога ка ца есто хотел во Садар, а тора вас мори, вас актаре, тора во окер тото лугрие. Ама, а јо одрај елаборат, куна фирма де Белград,
Se câți ani este hotelul, voi toarnă prazii și de-alea vă putem să drăm salame lugării. Aceea drară una analiză, una bilanță actare, și de să te ținți ani prazii vă torni. Și așa îi turnam după te un an că sfeta ți-a la Kosovo și tu ți-ai sârghii și actare fuzire de coași vine răoață la noi. Și văsălii rălantiți avea oameni, actare tuți o alea dusără. Și te un an prazi stornar. Am ațaia era tihi, nu-i te zbrare, nu-i te actare. Și așa ți tărăia nică el neclă lucru, lucrez, cafeți uite la șapte tahina și nu lucră tăhăt mult, tără că am oameni băgată cu oțe, care am, iar am întreabă ți mărlugării masă de cească să dară, mi întreabă de ani spoată ți ați vede mă drăn mă analiză, drăn istrăjuvanie și așa ți. Lucrăm nică bună, nu avem probleme ți la tără ți tără, îți vedem ți vă sfacă ninte. Со господинот Штерио се знам уште 90-тите години, кога сум бил и министр за финансии и подосна на исток на високи финансиски функции, а он бо секогаш бил во бизнисот. По пензионирањето продолжи тие односи, тие релации. Со задоволство сега, кога веќе сме пензионери, јас и многу други, најчесто се гледаме овде во Александар Палас, во и сме од разни струки, меѓутоа сите се знаеме исто така од порано, професори на медицински факултет и така натаму, така да овде ни поминува тоа со задоволство, слободното време предпладне, расправаме за теми кои ние сме биле сведоци за времето што поминало, иако тоа никој веќе нас не прашува, често се караме, на крај викаме па што џабе се караме, кога никој не прашува више. Меѓутоа нас тоа ни причинува задоволство, ни поминува времето кое се приближува кон крајот, така да тоа задоволство овде се дружиме. Док не беше овде како ова направено кафечот, идевме во кај как Скопје, хотел Скопје тога беше. Хотел Скопје, сега хотел Ин, кај таму во фоајето се собиравме, имаме свој места, исто као овдека. Кога почна овдека да оживува, во стари мија го оживевме, први, така да се пребацивме сите тука и доста сме големо друштво кои па големи луѓе од тие се бавеа и со спорт, беа навијачи, управи и така се собравме сите и поминуваме извонредно. Па се викаме да не беше ова, до сега немаше да бидеме живи. Во мојата професија имав контакт со сите поважни луѓе во нашиот бизнис, во економијата, иако ја не се занимавам со тоа. И она што ми оставиваше печаток секогаш, а тоа е да Штерио почна практично сам, пробивајќи се низ многу проблеми, затоа што кај нас има еден менталитет малку незгоден, а тоа е ако малку си над површината, рачуни дека брзо ќе сакат некој да ти е скинат главата, мислам, у смисол, фигуративно. Он е, ние, секој кој имал прилика него поблиску да го знае, он е прекрасен човек, како другар, како соработник, бил он, јавноста знае дека бил и е успешен. Еден од редките што компанијата, што он и од таа така анатемисана приватизација, он успеа од неа да прави фирма многу, многу поголема од она што он наследи тој ферш педот на при железницата. Ги зголеми бројот на вработените, инвестираше и така натаму. Он сам од тоа го гледаме во приватниот живот,
лично ништо, меѓутоа создавал многу за другите. Тоа што он е номинален, доминантен, релативно доминантен собственик на компанијата, он и натаму со својата креативност успева да биде користен и компанијата и он за државата, за граѓаните на Македонија. И сега сме сведоци на нешто што он мора да се гордее, а тоа е створи, за разлика од многу други исто познати бизнисмени, кои повеќе добија готов проект, готови пари и тако дали, а сето тоа што ја го ствараше сам. Ние на шала зборуваме многу на таа тема, ама кога би имало проблеми, не би збореле тако отворено и за тие проблеми. Често пати луѓе што не слушат овде се чудат што се овие се карат, а се дружат пак. А ние правиме шала, ти си лав, ти си шиптар, ти си ова, ти си она, тоа све во рамките на шала, а не сериозно никако, никогаш. Кој ел јасти мулту киро, ка Ферспет ера фирма ци спорту ла железница, ка но ера му им киро ту железница. Ше спорту, футболу, кошарка, ракомета ера тути фирми ла железница. Ши ла железница Ферспет ера најма фирма ця вел, прац, тари, шти спорту лу финансира дедеа прац. Авеам работнички футбол, работнички одбојка, кошарка работнички, ше цели тути, значи там ној. Ште ця колазо лече че ратум ця мариом ти ту спорту. Кошарката јел од Рото Македонија, Лукрато Грци, да појави не јара оце Лукра, ше те ця, да тум ця не штимаш и веш, не видимаш и цијата тути нахтар. Јасте буном. Господинот Наков го поздавам 40 или 50 години нешто. Мислам, согаботуевме околу спортот. Така станавме пријатели, ми беше преседател, ми беше спонзор и у Кошаркашкиот сојуз на Македонија, тогашна и во Работички. Во Работички има многу дадено и направено големи успеси, тоа у тоа време и у сојузот, кај што имавме квалитет и направивме извънредни резултати у тоа време. Беа извънредни луѓе, вансериски, у тоа време и нормално сите заедно постигнавме големи успеси и кошарката ја донесовме меѓу врвот во Европа. Кандовари Армин тохтари, но и новем комплекс кај хим Армин, збрам вргарешти, как завис, арма сајба, уму вргар сајба тохтари, но и збрам вргарешти. Кад се не јасти навик, ще ци, а цел ману ще лимба ци цес, но збрам, значи касим кохтари, него с навцам камашно ермани хим кохтари. А ще хим възпитай, но да. Како човек се гледа дека имаше воспитание од мали години, од родители кои знаеле да го упатат во животот, а тоа е многу битно. Вансериски човек. Свегде кај што фати некоја работа, нешто ја работеше честно и квалитетно, него он ја и контролираше таа работа. Па затоа е успешен. Не е само да почнеш нешто со идеја, а да не ги погодиш луѓето околу тебе и да направиш тоа што си го замислил, што го заславил на програма. Така да кај него утка нема. Па, авем, кум да цем потери, ши аджутам, ка прази мамулто сторна, ка
са джутка, са задар авар бунал гори, камул са ухамняве зори, ерела ензец, новя праздука ла ятару, лахтареша, цето тут. Ну, надрам, дали есте армън или есте въргър, care sunt căfta, îi dăm tare. Că nu avem noi complex armăie, că avem noi armăie, că avem noi mulți mintimeni, că noi știm multul și așa, dar cel complex nu avem noi. Da. Я стално цитирам една позната, вероятно е, знаете вие, балерина руска Плисецкая, која вели дека луѓето ги делам на добри и лоши. Преовладуваат лошите, а добрите са дар Божи. Према тоа, пријателите мои ги гледам дали са добри, а не дали са богати или да имам некоја материална корист од нив. Пријателство каде стои парата во тоа пријателство, никош не е искрено пријателство и кад тат ќе пукне тоа пријателство. И не раз случајно кинезите рекле, тамо каде парите са извор на среќата, несреќата е камата на парите. Затоа секогаш апелирам, пријателствата треба да бидат искрени, да бидат врзани емотивно. Значи, ја треба да го сакам тој човек, за да ми биде пријател. Се другото е илузија. Власи најмам цени ахтари, кој се цени ера соја, а носа, кај едно ера мари фамилии, ше бенам кој се туци ахтари. Ко въргари бенам, а се ци ера маскулии дедун, Мулту соцет авем, ка ну ерам нај воображени уамени ахтари, ка да сем нај авем војна овец на ахтари, а джутама тото лору ахтари уамени. Ше цей да поја фудзир ту Грци, ше е аза тут и на оце је, јо некла је, нека а цей цих им бна ци бнам никаде, нека на донам ахтари. Добро, Но тут цяли тут логория ще си кум да цем буна. Значи никой ще не отделя работи да така добра, како ще. Ама ако мулто лукру, ако мулто не хама минте сай, са изтражуване, са ще си въса с фака мъне, си въса дарти не мъне, ша ще си. Но е хим лакартор, но хим нощи птъм с наджута, Кај се јубанам три чеш мектари, кај се гејциш грецијара. А, во Ермања вец, во Ермања вец. Вие власите имате, вие власите имате. Ша поеди само да бе бал. И на оци. Но ја вем кашти, татото ца дара, па украдала македонка, автобусло ја, олтар на автобусло, вази на каса, са дара прънзо, ваша да не хама, да поја, па сето за джока топка, ахтари шашици. Ма трябваше и телевизия, нещо. Е, за тато не дорми, имнеш дорми. Ка ари 30 хектара делок, ари 30 пата са дои, алто лукро ари, шел нори киро, нори ахтари кънда с дорма. Та ця имнеш дорма. Много работе, много направи в успеси. Така да нема в кој што е, како е, дали е сигурно, дали е бога, дали е албанец, дали е турчин, дали ова, така да еден микс се врти од мали ноги кај мене. Така сум научил, така продушив, така стигнав до 82 години, фала Богу, и така ќе продушам до смрт. Но и ламеје хим туц иди. Туз време с бенам буна, туз време с нулу крамулто, а ной армаи маса штим. Найма мулто штим с лукрам, с лукрам, с яра с лукрам. Савем, савем, яра савем мулто. Ну на валдам ка бенам буна, ка ве мулце прац, ка ве мулто лукру, а цяло гори ной одрам, ама ну сбрам та цяло гори. Новем вър, ако ми да цем, хабари, ка ацей ламици, ну, ще услокрязе, ка ну, лепсяска с бъня, за цяло гори, но е ну, избръм.
Noi zbrăm mai multă de sănătate, să știi că noi lucrăm, noi vrem să lucrăm și iară să lucrăm. Așa i-am învățat. Tu i-am ieti bună este să noi simar mâini, tu ți bănăm a o altă în Macedonie.